of self-ownership. Because they're both made criminal activities behind the media outlet and created by smoking space in the basement. You listen now to me, okay? This is democratic. Please, thank you, Malakas, thank you. This is Jorgo Chatzimarkakis. Жестоки расправи во ходниците на Европскиот парламент откако на групата македонски новинари кои само иницијативно дојдоа во Брисел. Миленко Неделковски, Мирка Велиновска и Бобан Нонковиќ. Не им се даде можност да дебатираат на трибината наречена символично, замолчувајќи го пресот, организирана од страна на европските либерал-демократи, а представена од Chatzimarkakis и Кацин, како и новинарите Борјан Јовановски, Биљана Секуловска, Цаца Николовска и Слободанка Јовановска. Повеќето од нив во моментов се неактивни бивши уредници и новинари. Протестот на така наречените аутсайдери беше против едностраниот пристап на организаторите, чија цел е да се дебатира за реалната состојба на медиумите во Македонија. Ние решивме, бидејќи е таква ситуацијата и такво сценарио, да го растуриме така што ќе направиме скандал. Со оглед дека ова панел дискусија беше демонстрација на едноумие, на евроболшевизам. Трибината беше наменета да еден репрезентативен број од македонски предавници, едно пет, да едноставно кажат се најлошо за нашата држава и да имаме лош делот за медиумите да биде лош извештај. Значи, Јорго Chatzimarkakis, европарламентарецот, големиот демократ, ја покажа својата лична некултура и своје домашно невоспитување, кога најпрво мене и колешката Мирка, која што е постара госпоѓа, се разбереме, грубо не оттурна на вратата. Во меѓувреме останатите поранешни новинари останаа да дебатираат на тема слобода на медиумите и новинарското израсување, нарекувајќи го однесувањето на своите колеги балкански синдром.